Добар ден, добре дојдовте. Ми причинува големо задоволство што денес на големиот христијански празник, Рождество на Пресвета Богородица, ни дојде на гости во манастирот во Новаци претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски заедно со потпретседателот Александар Николовски. Тоа ни претставува особена чест и мене како градоначалник, секако и на нашите граѓани. Манастирот на Рождество на Пресвета Богородица е место каде што собира многу луѓе на овој ден, на овој празник, па покрај сето тоа, еве ќе можеме да видиме и дел од работите кои што во овој момент општина Новаци ги реализира на терен. Сега во моментот ќе реализираме дел од програмата за асфалтирање на локални улици и патишта, која што оваа година изнесува некаде околу 8 милиони денари, и со оваа програма ширум општина Новаци ќе асфалтираме некаде околу 2,5 километри улици и патишта каде што тоа е потребно и неопходно. Потоа ќе одиме на уште една локација каде што се работи во овој период, тоа е реконструкцијата и рехабилитацијата на фудбалскиот стадион во Новаци. Впрочем, фудбалскиот клуб од Новаци, да се пофалиме дека се натпреварува во втората фудбалска лига на Македонија, тоа е голем успех и предизвик за нас, а како резултат на тоа потребите на Фудбалската федерација беа такви какви што ни ги побараја и ние моравме да ги прилагодиме тие услови. Општина Новаци со околу 3,5 милиони денари вложува во фудбалскиот стадион во Новаци и го прави да биде фудбалски стадион каде што можат да се натпреваруваат сите рангови на фудбалско натпреварување во Македонија. Потоа ќе посетиме, еве, вчера ја почнавме со изградба, еден детски парк, каде што ќе би има содржини за најмладите, меѓутоа ќе биде нешто комбинирано и за повозрасните генерации. Проект кој што ќе кошта негде повеќе од 2 милиони 200 илјади денари. Тоа накратко би било денес кое што ќе го посетиме како дел од целокупните активности и празнични посети на нашиот претседател.